Фондот за талентирани и надарени ученици денеска со признание и награди ги почести најуспешните тројца ученици од учебната 2016-2017 година во Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци. Денеска во Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци Фондот за талентирани и надарени ученици заедно со училиштето организира настан на кој беа доделени наградите и признанијата на најзаслужните. Училиштето води една политика за талентирани и напредни ученици кои постојано се вклучуваат во најразлични надпреварувања по предметите. И еве, како и секоја година, ние и ова година имаме освоено високи награди на државно ниво, но имавме мали скромни награди. Во овој случај, ова година организиравме со Совет на родители, со наставниците, формиравме фонд за надарени ученици. Фондот на надарени ученици беше подпомогнат од бизнис заедницата, што значи имаме доста поголеми награди за учениците. Тоа е се со цел да направиме еден стимул на самите ученици да и понатаму да поголем интерес во надпреварувањата, поголем елан и мотив. Знаеме ние, учениците се расанникот на нашата држава, односно тие се двигателите на општеството, не само во нашата држава, туку и општо. Во училиштето во рамки на денешниот настан беа доделени награди за учениците, пофалници за наставниците, ментори, како и благодарници за представниците од бизнис заедницата кои во текот на годината донираа за училиштето. Награди беа доделени на оние ученици кои се избориа за награди на државни надпревари. Дарко Стојчев за освоена прва награда на државен надпревар по хемија и прва награда на државен надпревар по биологија. Ивана Јаковова за освоено второ место на државен надпревар по англиски јазик и Тодорка Тодорова за освоено второ место на државен надпревар по македонски јазик. Јас сум Ивана Јаковова, бев ученичка во 9-то одделение во Тоде Хаџитефов. Допитник сум на втората награда на републички надпревар по англиски јазик. Иако сум исклучително добра во англискиот јазик, сепак многу ми помогна и наставничката по англиски јазик Слава Ценовска, која е исто така и мојот класен раководител. Јас сум многу горда на достигнатиот успех и многу сум благодарна што мојот труд е ценет. Голема благодарност до бизнес заедницата која што овозможи овој проект да се реализира и да се наградат учениците. Јас сум Дарко Стојчев, учник сум во Тоде Хаџитефов, во 8 бев учник во 8 одделение. Јас ова година освоив две државни награди, беа први награди и тоа по хемија и по биологија. И секој за нив требаше многу работа, за нив требаше многу труд, беше потребно да се вложи напор и секој беше потребно многу знаење, но на крајот се исплати, се од вложен труд се исплати и ова беше најдобрата година во мојот живот. Најпрво освоив наградата по хемија, тоа беше прекрасно чувство на ефорија, неизмерна среќа и радост. Не можам да го опишам. Подоцна дознав и за биологија, ако тогаш само беше уште по-неверојатно. Тогаш имав освоено две државни награди. Не ми се веруваше дека се ова успеав да го постигнам за една година. Но сепак ова никогаш не би го постигнал без поддршката и помошта од моите ментори и наставници. Јас веднаш забележав, веднаш од почетокот на учењето на тие предмети, забележав дека имам афинитет кон предметите, дека сакам да ги учам и дека сакам да го развивам своето знање во овие полиња и секој наставниците ги забележа мојата љубов кон предметите и тие ми помогнаа да го надоградам знаењето и ме поддржува и секогаш беа овде за мене кога ми требаше помош во врска со материјата. Исто така би сакал да и врачам, тоест да и се заблагодарам и на бизнис заедницата, бидејќи таа со својата поддршка го возможи ова и се надевам дека ќе ја продолжат со работката со нашите училиште и дека ќе им дадат ваква шанса на другите ученици, бидејќи навистина мислам дека ќе инспирира многу ученици и верувам дека и тие ќе ја ценат ова прилика како што ја ценам и јас.
Јас сум Тодорка Тодорова, бев ученичка во 9-то Г одделение во училиштето Тоде Хаџитефов и добитничка сум на втората награда на државен натпревар по македонски јазик. Голема благодарност до наставничката Огица Маденска, таа беше мојот ментор и заедно со неа се искачивме до највисоките скајла на успех во Македонија. Вложивме голем напор и труд во тој натпревар и секо резултатите излезија на видело. Голема благодарност до сите кои им помага и се разбира до обез заедницата и до лицата кои донира во фонд за талентирани и надарени ученици. Фондот за талентирани и надарени, овие ученици добитници на државни награди, ги почести со лаптоп компјутери, а за ученикот Дарко Стојчев како добитник на две државни награди, обезбеди и таблет. Од името на училиштето и учениците беше упатена благодарност до сите физички и правни лица кои донираа за фондот на талентирани и надарени ученици, а училиштето потенцираше дека ја цени многу нивната подршка и социјалната одговорност која ја покажа кон стимулирањето на талентираните и надарени ученици во училиштето. Во знак на благодарност, признание им беа доделени и на Уника Осигурување, Машинокоп, Митрев Шпет, Томи Шпет, Ми Комерц, Плугин Транс, Сити Арт, Благој Трајковски од Совет на родители, Сдружение на возачи, Маријан Јованов исто од Совет на родители, Ангропромет и Квешанка и Мибет Кавадарци. Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци не заборави ниту на наставниците Славица Јаневска, Сонја Иловска, Гордана Нацева и Олгица Младеновска исто беа почестани што заедно со своите ученици се искачија на врвот. Инаку фондот за талентирани и надарени ученици оваа година функционира за прв пат и од училиштето е оценет како исклучително успешен. Оттаму потенцират дека е нивна желба наредната учебна година да имаат многу повеќе награди на државни надпревари и соодветно на тоа и многу повеќе наградени ученици. Се надеваме дека овие награди ќе бидат стимул повеќе како за учениците, така и за наставниците, потенцираат од Тоде Хаџитефов.